zmijenjeno dugogodišnje vetovanje. Учениците од основното општинско училиште Никола Вапцаров денеска дадоа ветување пред зелениот дедомраз дека ќе ја чуваат својата животна средина да биде чиста, а истовремено садејќи нови дрвца и цвекиња за уште поздрава средина. Подароците на дедомраз беа зимзелени садници, каде што заедно со сите ученици посадивме зимзелени дрвца. Еве, значи, ова нека биде една символика и за нас, возрастните, не само за дечињата, да ја кренеме, не мора да ја кренеме раката, да си ветиме на сами себе си, да си ветиме, значи, за здрави животни навики, здрави животни стилови, да се грижиме повеќе за планетата Земја, да ветиме за себе си и да ветиме за неа. Тие покрај ветувањата на дело покажа и докажа дека здравата животна средина ќе ја нагуваат со засадување на зимзелени дрва. Во акцијата помогна и нивниот зелен дедомраз. И дедомраз, односно зелен дедомраз, најголемото чувство е да се биде нешто што на децата ќе им се, нешто со што на децата ќе им се подари љубов, здравје, среќа, а воедно и чиста здрава животна средина. Пред се тоа беше неверојатно чувство кога сите заедно во сите училишта во општина Струмица, а воедно и градинката во општина Струмица, беше неверојатно чувство кога сите заедно ја кренавме раката и го дававме новогодишното ветување. Акцијата на еколошкото друштво Планета е дел од проектот Зелена граѓанска акција во Струмица. Акцијата е планирана за реализација во сите основни училишта во градот.